Да, како сегашен директор на училиштево, сум задоволен од она што е постигнато. Ги запазивме роковите, како што беше договорено. Всушност станува збор за проектот од Општина Струмица под покровителство на градоначалникот. Проектот беше „Шкафче за секое дете“. Го опремивме првото училиште, тоа е Никола Вапцаров, со 960 шкафчиња и сега чекаме следниот да продолжи проектот секако, следното училиште кое ќе биде на ред за опремување со шкафчиња. Во меѓувреме ја проширивме соработката и имаме најава и кажано ни е дека ќе продолжиме со друг проект, ќе правиме униформа за секое прваче. Тоа ќе го изработуваат нашите професори и ученици од текстилната струка и се надеваме дека ќе бидеме исто така успешни како што бевме со овој проект до сега. Средствата се од општината, преку кои што средства се купија материјали, се изработија шкафчињата и имаше нешто мал остаток со кој што малку го дополнивме машинскиот парк со машини во дрвопреработувачката струка. Значи тоа Купивме неколку машини плюс. Да. И набавка на опрема за Опрема, да, за изработка на истите шкафчиња. Претпоставувам, место да се ангажира некоја друга фирма што ќе изработува, тоа да бидат средношколците од дрвнопреработувачката струка. Од општината за општината. Да. Така замислено. Како средношколците го прифаќаат тоа? Гледам, премногу се задоволни тоа што стекнуваат практично знаење. Задоволни се, пристапија со ентузијазам, со посветеност и наставниците и учениците, затоа реков, значи, ги исполнивме роковите, се направија шкафчињата точно како што беше договорено. Сметам дека го задоволивме квалитетот, како што слушаме веќе во училиштето Вапцаров, учениците се пресретни и чекаат моментот на пуштањето на шкафчињата да добие секое дете шкафче за себе си. Исто така, текстилната струка и од другите струки, посебно дрвопреработувачката струка имаше донирано и помагано во медицински центар. Текстилната струка има донирано исто така во медицински центар, во вид на прекривачи, чаршафи, исто така и во Центарот за рехабилитација во Бања Банско. И исто така на други места има донирано. Сакам да кажам дека сме вклучени во заедницата, колку можеме да учествуваме со донации, учествуваме.